Ти го давам директорот. Па јас сум директорот. Како не верувате? Како не верувате? Па што ако имам 20 години? Па како може да ти... Ало! Шо е на ова? Е, тука ми те чека. Е, тука ми те чека. Е, бе, Стефче, кој ќе ти викам дека секоја работа си барат искуство, си барат патина, човече, си барат, како се викат, зрелост. Ставам заменик директор. Мене заменик да ми клаеш директор. Добро е, советник ќе те ставам, ете, модерно е. Советник. Тоа не е ни директор, не е ни ништо. Јас ако сакам да бидам директор, има да ме клаеш директор. Директор да те клаем. Да, со сите бенефиции. Службени возило да си го користам ко приватно, сакам да си одам на вечери, на летувања, на сметка на фирма, К15, К16, К19, добро, све што треба да си земам. Аха, ич. Абе, ба те стрезувам. Не е битно кој е директор, бе. Што џабе ќе се карам ја и ти сега? Битно е да си прв, ме сфаќаш, да си го оствариш сонот, да бидеш прв во нешто.